На 18 и 19 август, среда и четврток, во раните утрински часови, на подрачјето на Кочани, стручна екипа на Центарот за јавно здравје ќе го спроведе петото превентивно прскање од земје за заштита од комарци. Со превентивната дезинсекција ќе бидат опфатени површините во градското подрачје на Кочани и низинските села, што припаѓаат на територијата на општина Кочани. За третманите против комарците ќе се користат широкоспектарни инсектициди, одобрени од бюрото за лекови. Пчеларите треба да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирање на подрачјето. Во случај на ветер, дошт и други неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за следен поволен период.